Земјите од Европската Унија е можно границите за македонските граѓани да ги отворат многу бргу. Се очекува меѓу првите да реагира Грција, изјави денес во Штип заменик министерот за надворешни работи Андреј Жерновски. Неблагодарно да прогнозираме кога тоа ќе се случи, бидејќи зависи од повеќе причини. Се разбира дека сите тие следат пандемиската слика кај нас. Сега сепак би оставил во Брисел да донесат одлука, без ние да се мешаме тука и да коментираме. Очекувам Грција да донесе иста одлука, и тоа многу бргу, за тоа кога можеме ние да влеземе, зборувам како граѓани на нашата земја. Нашите сограѓани треба да знаат дека на 15 дена се разгледува состојбата, така да доколку се промени состојбата на подобро, а сигурно ќе биде на подобро, тогаш ќе можеме да сметаме на влез во повеќе земји. Сепак најмногу се зависи од нашите граѓани кои ја креираат здравствената слика. Добиваме вистинска слика и се справуваме на вистински начин. Дипломатијата може да помогне во ово објаснување кое што сега што го кажав, што се случува кај нас, зошто така работиме, која е намерата, бидејќи не мислиме да правиме пропаганда, туку да бидеме отворени и кон нашите граѓани, и кон нашите пријатели од Европската Унија. Но дипломатијата е немоќна пред бројките, какви тие да се. Во превод, сепак, главен збор е вистинската слика, главен збор ќе дадат граѓаните, сите ние, во зависност од тоа се разбира како се однесуваме. Во однос на содржината на најавената преговарачка рамка за ЕУ интеграцијата, Жерновски објасни. Имаме нова методологија, имаме merit-based систем, имаме систем на заслуги, на она што ние инсистиравме, цело време кажуваме и како МНР и како влада дека оваа нова методологија не не плаши, напротив, оваа методологија ги фаворизира оние кои што сакаат да работат и навистина работат. И тоа е примерот со нашата земја, така што јас мислам дека ова ни оди во прилог, се разбира дека акцентот ќе биде на состојбата во судството и така натаму, меѓутоа ќе се чешлат сите поглавја и така натаму. Убеден сум дека ќе постигнеме одлични резултати, знам дека сме повеќе од спремни, знам дека многу бргу ќе отвориме и ќе затвориме поглавја,